Важи за голем амбасадор на Македонија во далечната Австралија, а посебно ја промовира македонската песна. Во денешниот естраден магазин одлучивме да ви ја представиме младата Белинда Георгиевски, која е родена во Австралија, но има македонско потекло. Белинда Георгиевски важи за голем промотор на македонската песна во Австралија. Таа е родена во Австралија, каде живее и работи, но бидејќи има македонско потекло, Белинда често знае да си ги спакува куферите и да дојде на краток одмор во Македонија. Престојот во нашата земја, покрај за прошетка и забава, го искористи и за гостување во студиото на ИМ Продукција, при што ни ја пренесе состојбата со македонската песна во Австралија. Како што вели таа, не пропушта концерт на нашите музичари, па секогаш кога има можност, присуствува на тие концерти и ужива во македонската песна. Па, бидејќи од мали години се научив со нашиот македонски јазик и така ми остана. Кој те научи најпрво на македонскиот јазик? Пред да започнеме со емисијата, ја спомна твојата баба. Да, баба ми, бидејќи од 9 месеци она ме изгледа и на тоа време не знаеше толку енглески, сакаш, не сакаш, морав да научам. Иако е родена во Австралија и таму живее веќе 30 години, за пофалба е тоа што Беки одлично го зборува македонскиот јазик. Па, скоро од сите имам ојдено на концерти, не мислам имам напуштено концерт. Така, значи не пропушташ концерт? Не, не. Дали е некаква музика наша, ако сум во можност, одам да му давам потпор. Така, според тебе, како е прифатена македонската песна во Австралија? Од нашинците, нашите македонци, како е? Дали ја бара, дали сѐ уште се бара македонската песна? Од тоа без збор се бара наши македонски песни. И тоа од некои од постарите песни ги барат и некои од поновите песни ги барат. Така, така. Белинда е често во друштво на познатите музички имиња кои остваруваат турнеи таму, а најповеќе ги издвојува дружбите со Џесика Палашовска и Ема од група Плетенка. Ќе ти дојдам вечер јас во злато, па ќе ти легнам тивко јас на